Општинската изборна комисија на Гостивар денес организираше настан на кој беше потпишан Кодекс за фер и демократски избори. Од четири кандидати за градоначалник на Гостивар, Рената Елези од ДПА, Невзат Бејта од ДУИ, Арбен Таравари од Алијанса за Албанците и Фадил Зендели од БЕСА, на потпишувањето дојде само Елези. Останатите кандидати испратија свои претставници, нивните најтесни соработници. За Бејта потпис стави Башким Хасани, за Таравари Валбон Лимани, додека во име на Зендели се потпиша Арафат Шабани. Потпишувањето на овој акт гарантира дека изборите ќе одат на најдобар начин и нема да има инциденти и нерегуларности. Кандидатката Елези посочи дека е важно кампањата и изборниот процес да течат во најдобар ред и дека за тоа самата се залага. Edhe pse unë nuk isha të pranishëm, kundërshtarët e mi, Пред нас се кампањата и изборниот процес. Им посакувам успех на сите кандидати. Се надевам дека сѐ ќе помине во најдобар ред, мирно и регуларно. И претставниците на останатите кандидати за градоначалник на Гостивар во кратките изјави потврдија дека имаат заложба за демократски избори и посакаа успех и фер борба. Потпишувањето на Кодексот значи обврска за почитување на основните човекови права и слободи, со цел транспарентни, инклузивни и отчетни избори. За разлика од кандидатите за градоначалник на Гостивар, кои се четири на број, советнички листи на овие локални избори во Гостивар има 10. Првиот круг на изборите ќе се одржи на 17 октомври. Ден пред тоа ќе гласаат болни и изнемоштени, затвореници и лица во изолација.